Сменије на Тромегијето на Албанија, кај што е островото. Островото е во нашата страна, а на едно километар-два е албанскиот дел. На ова другата страна, исто километар-два, е грчко, па наше. На, точно на Тромегијето е Преспанското езеро поделено под островото. Така да имаше комуникација, мислам, и недозволена, и дозволена. Убаво детство, палаво детство. Растевме ко секое дете кое што расте во една средина како што е Ресени, односто помалите градови, што не значи дека и со поголемите градови тоа не важи, малска работа. Порастен во центарот на Ресен, в Чаршија, порастен со другари од турската народност, односно националност, порастен со другари од македонската, во македонскиот народ, порастен со другари од ромска националност, и порасте се трудели од албанска националност. Вот малата имавме све што може да се има. Дури имавме и Срби, имавме и Власи. Бајман, че кречени во оголь курфрите, што знам, че канарду ние пр... ние ние теза, не знам, пър си туристе кажа ту на Атер, на Шипри. Сега така ќе шумно штирте вие, че на Капар. Пастај, ме ту хапур на вите на тези ние куфит, ке ми вајтур, ка вајтур мамаја ме, баш ме, ме твлан, ка вајтур на Росоман, Капар, Тафар, Митан. Но во води нука ми вајтур, по тук е. Ди че Атер джит по тој се скиште фамилија, фис, си да моста, мост скиште ние Тафар на Македонија. Тихур пара 50 вите во се мопа. Де, ишто интересант е, дјец ќе шконик да ешеме ни каслофон, че па на такова иште иѓе, шо ме е чмуар, на тон турколн се скиште, скиште аз дјен, на тон на Шипри, де, че мај мън ќе шконик дјец, кој да ешеме првечме роба, джерак, што ќе вини да ме ни каслофон, че иште иѓе е мале турколн. Кажа за мајка ми има зелено татко Дупени. Долно Дупени? Долно Дупени. Ние го велиме Дупени, се има и друго. Кога немало граници, така? Да, немаше граница. 14 годишна беше. А зеде татко и мајка, мајка ми, ојдопи баба да го види внучето. Го видела тамо во Дупени, се радва цели, седне затворија градниците. Та се роди 28-ма сестра ми. 30-та треба да се затворија. Стикатоки, тихам, адекотес, адека на гуруни вазваме до пера, ја на зисоме. Када ихаме мја кацика, ти пулисе тоте, ја напаја да шлозваме да оси ексетасис Сто Панепистимија. Крајот на... Почетокот на 48-ма година, ние, а преминаме Југословенско-грчката граница. И дојдоме
во караулата во Преспа, во село до Долно Дупени, мојата мајка и трите деца. Не пречека во село Дупени, нашата тетка, сестра на мајка ми, се задржаме неколку сати тамо и заминаме за Битола. Постигнавме ние, македонскиот народ во Албанија, на тетрадки, на, така, на обична хартија, гласавме за независна и суверена Македонија. И сите оние подписи, што ги собравме ние од македонскиот народ во Албанија, ноќе, бидејќи уште таму беше Југословенската армија, ноќе, јас и некои други, ја поминавме ноќе границата и на дивом ги однесовме во Скопје. Тој бе тие бе гласовите на македонскиот народ. Како поменувате гризата? Таму, планина има како да сакаш таму. Ние само не поминавме легално. Бидејќи тога не ни беше и дозволено легално, како може. Не можеме ние да речеме дека македонците живееа послабо или подолу економски од албанскиот народ. Бидејќи Може албанската политика на едноумието вршеше некој геноцид, некој такви работи во други правци, особено во политички, во културни и така натаму. А во економскиот правец не, никогаш не. Не утишо светаше тука нешто. Али никогаш не бевме под нивото на животот на албанците. Тоа беше ...62-63 тука нека. Тие години. Имаш секој да оди, да дојде. Така... Се движеше народом. Тие идеа тука, ние таму. Земи, дај нешто. Ке поминеше времето, сепне... Го прекратија грците. Не сакаа да го пушти. Не сакаа ни овој граничен премин. И ден денес не сакаа да го пушти. Јас сте малбанчике, но мам 88 лати. Жона моја била полка и с жоном ту бивам 12 лат. В 69-м року засадишме гарај. Жона моја јако шпиек полски, а ја јако помоцник моја жони те шпиеге. Цел пан мовил, иле пан часу седел во вензењу? 17 лет. А жона лончне? Жона тилко седела 3 лет. Фамилијет Че кришин крјуар Лирије Джаку, ме фамилијата тира че ишин ќе мбетен матан куфири, а таја кришин шумта виштија. Ти мендота ни, че ти тиеш кту, донхан бринди бабајна на тиен кету на пустец, еве дјали осевајзата јен мартуар осетаја што на матан в шатрате македонист. Житија, нерзит после поболи фиештеше прирур што кети мрдане само та афорт ме кадо човт. Па падува пара сушком си сенга цели ком на цели штет бин индивид тетер.
Unë mendoj se gjithë një problemet në shtetet ndryshme ka sjellë ndjekja e një vije të mbrapshtë të politikës, e cila në një farë mënyre ka futur njerëzit në ndasim midis tyre dhe jo pak erë janë shkartuar dhe luftra. Por që thjesht populli duke mos patur parasysh përkatësinë e tij etnike, gjithnjë ka shtrirë dorën njëri tjetrit në situata dhe në momente të ndryshme për të qenë krah dhe për të ndihmuar, si për të zhvilluar nga ana ekonomike, ashtu të të qenë krah dhe bashkëudhëtar në zhvillimin shoqëror dhe pse jo dhe arsimor të vendeve. Kështu që për mendimin tim, kjo atmosferë e tillë, pra thjesht në shtresa shoqërore dhe popullore, ka qenë një ambient i jashtëzakonshëm i marrëdhënieve dhe i fshi dhe një fshinjësisë të mirë, pra një fshinjësi e ndërtuar thjesht nga populli.